Именуван мултимедијалниот центар во Штип ќе го носи името на првиот претседател на државата, Киро Глигоров. Ова е предлогот на Општина Штип, што денес го поддржаа членовите на Комисијата за култура при Штипскиот совет. До ден денес тој објект нема име, не е именуван. Со оваа предлог одлука, мултимедијалниот центар во Штип ќе го носи, предлагаме да го носи името односно Општински мултимедијален центар Киро Глигоров Штип. Скратениот назив на мултимедијалниот центар ќе биде ОМЦ Киро Глигоров Штип. Во чест и сеќавање на делото и ликот на првиот претседател на Република Македонија и наш сограѓанин Киро Глигоров. Мултимедијалниот центар во Штип е изграден пред две години, како проект финансиран со 240.000 евра од ИПА фондовите за прекогранична соработка. Истиот е осмислен како место за одржување на културни манифестации, семинари и видеопроекции. За само еден месец, ова е втор гест што Општина Штип го прави во насока на афирмација и зачувување на споменот на Киро Глигоров, инаку Штипјанец. Претходно, постхумно, на него му беше доделен и орденот Свети Никола, едно од двете највисоки општински признанија.